38-годишен жител на Чегране пријавил дека непознати сторители провалиле во неговиот објект за продажба на половни мобилни телефони. Одземени се 60 телефони, со што е направена материјална штета од околу 180.000 денари. Извршен е увид и се работи на расчистување на случајот, велат од полицијата. На регионалниот пат Тетово-Скопје вчера се случила сообраќајна несреќа. Автомобилот Volkswagen Polo со тетовски регистарски таблички, управуван од жител на Сараќино, излетал од патот и се превртел. 12-годишен сопатник се здобил со тешки повреди на главата и е пренесен на лекување во скопските клиники. Возачот и уште еден сопатник се задржани во Тетовската клиничка болница. Причина за несреќата се претпоставува дека е неприлагодена брзина, а материјалната штета се проценува на околу 150.000 денари. Од секторот за внатрешни работи Тетово бележат и физичка пресметка помеѓу вработени во гостиварската болница и удар на автомобил во куче бездомник на патниот правец Скопје-Тетово. Штетата на автомобилот се проценува на околу 100.000 денари.